Здраво на сите и добро ни дојдовте на нашиот YouTube канал. Денес во нашата кујна ќе правиме поховано пилешко ќовте. А за рецептот ни е потребно 3 парчиња пилешки гради, 40 мл млеко, 1 лажица зачин, 1 третина мала лажичка мелен црвен пипер, 2 јајца, 1 третина мала лажичка буково пипер, 7 лажици лебни трошки, 1,5 лажица сусам, масло за јадење, сол и мелен црн пипер. Пилешките гради ги сечиме на мали коцки. Ги ставаме на блендер. Во блендерот го налеваме млекото, зачинуваме. Ја додаваме мелената црвена пипер, буковата пипер, посолуваме и нарусуваме мелен црн пипер. Го блендираме пилешкото и го ставаме во чинија. Од подготвената пилешка смеса формираме ќовтиња. Во дабок сад јајца да ги кршиме и ги матиме со вилушка. Во садот со лебните трошки го ставаме сусамот и промешуваме. Подготвените ќовтиња најпрво ги уволкуваме на матените јајца, потоа во мешавината од лебните трошки и сусамот. На ист начин ги подготвуваме и останатите ќовтиња. Во тава нога налеваме поголема количина масло и чекаме да се загрее. На загреаното масло во тавата ги ставаме пилешките ќовтиња да се пржат. Испржените ќовтиња ги вадиме од тавата. Предходно подготвениот зазики сос, кој истиот можете да го најдете на нашата YouTube страница, го ставаме во чинија за сервирање. Околу сосот ги редиме пилешките ќовтиња. Чинијата за сервирање декорираме со неколку кисели краставички и послужуваме. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!